Почитувани, денеска се наоѓам тука во Ѓорче Петров, а зад мене е клиничкиот центар на СДСМ. Со скапите реклами што ги најавуваат од СДСМ, дека градат клинички центар, може да погледнете на оваа пољана дали воопшто се гради и дали има некаков клинички центар. Ова е симболот на СДСМ за проекти. Го повикувам Александар Наумовски, градоначалникот на Ѓорче, да дојде да каже дали се гради тука клинички центар. Го повикувам Оливер Спасовски да дојде и да покаже на граѓаните дали овде се гради клинички центар, дали има нешто започнато. Доста со манипулации и лаги, доста со вашите црни сценарии, доста со вашите симболи за неспособност и неработа. Доаѓа време на обнова. Нека погледнат граѓаните внимателно. Додека СДСМ размислува како да си поигрува со интелигенцијата на граѓаните, ВМРО-ДПМНЕ ќе биде на терен на секаде, за да ги покаже сите симболи од проекти на СДСМ. Клиничкиот центар не постои, како што не постојат ни 230 километри нови автопати, како што не постојат и тие 500 километри најавени автопати, како што не постојат инфраструктурни објекти во Ѓорче Петров и во целата изборна единица 2. Ова позади мене е пустош. Ова е нешто што три години го најавуваат дека ќе го започнат, а сега во изборната кампања велат дека го градат. Затоа, граѓани, ве замолувам внимателно да одберете овој пат. Дали сакате обнова и проекти или сакате неспособност, лаги и пустош, приредени од СДСМ. Вие избирате и затоа на 15 јули одберете обнова.